Најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска загуби во првото квалификациско коло на третиот Гренд Слем турнир Вимблдон. Нашата тенисерка беше поразена од првата носителка во квалификациите Александра Крунич од Србија со максимални 2 спрема 0. Србинката е 99-та на ВТА ранг листата и како најдобро пласирана влезе во квалификациите. Крунич ја оправда фаворитската улога против Ѓорчевска и двата сета ги доби со идентични 6 спрема 4. Првиот сет беше решен уште во првиот гејм, кога српската тенисерка направи брейк на сервис на Ѓорчевска. До крајот на сетот, двете тенисерки ги освоија гејмовите на свој сервис, а тетовката не успеа да го врати загубениот брейк. Идентично беше и во вториот сет, кога Ѓорчевска повторно го загуби првиот гејм на свој сервис и во продолжениот сетот немаше сили резултатски да се врати во игра. Нашата тенисерка за прв пат на еден Гренд Слем турнир настапи во квалификациите во конкуренција на двојки. Таму Ѓорчевска и партнерката Полина Монова од Русија изненадувачки беа поразени од тенисерките од Соединетите Американски Држави, Ешли Вејнхолт и Кейтлин Вориски со максимални 2 спрема 0. Македонско-руската двојка беа фаворити на овој дуел, но во првиот сет загубија два гејма на свој сервис, што беше доволно за американките да го освојат сетот со 6 спрема 3. Многу повеќе возбудување имаше во вториот сет, во кој Ѓорчевска и Монова беа многу блиску до израмнување. Двете двојки имаа по дури четири брейка на противнички сервис, па така резултатот беше израмнет 6 спрема 6, пошто се премина на тајбрејкот. Таму Ѓорчевска и Монова имаа предност од 5 спрема 2, а потоа и дури три сет топки за да го израмнат резултатот. Но Вејнхолт и Вориски направија пресврт и го добија и вториот сет, кој на крајот се покажа како одлучувачки. Со ова Лина Ѓорчевска го заврши настапот на Вимблдон уште на првиот натпреварувачки ден, а најголемиот успех од Гренд Слем турнирите останува оној од јануари месец, кога нашата тенисерка стигна до третото квалификациско коло на Австралија Опен.